Здраво, драги родители! Добре дојдовте на уште едно видео за свесното родителство. Денешното видео повторно ќе биде продолжение од 12-тиот чекор од книгата на авторката Шефалица Вари "Родителска карта", која што во ова видеота зборува за детската суштина, исто како и во претходното видео. Меѓутоа, денес продолжуваме со класификацијата на детската суштина според Шефали, која што таа ја направила преку еден спектар на анксиозноста, започнувајќи од најниско ниво, од највисоко ниво на анксиозност, па се до најниско ниво на анксиозност. И во книгата објаснува дека ние како родители, кога им овозможуваме да им објаснуваме на децата за нивната анксиозност, ги учиме ние за сите нивни вредности на нивниот внатрешен живот, а исто така и ги учиме како настанува егото кај нив. И преку овој нежен пристап им овозможуваме на децата да можат тие да си се почитуваат за она што си се, без ние како родители да имаме потреба да ги срамиме, да ги контролираме, да ги поправаме и така натаму. Сега следната категорија на детската суштина спрема, значи второто ниво на анксиозност, таа го нарекла хиперактивниот истражувач. И веднаш им го поставува на родителите прашањето: родители, дали имате дете кое што не може мирно да седи постојано на едно место, кое што е во едно постојано движење и никогаш не останува онаму каде што последен пат вие сте го оставиле, затоа што овие деца најчесто имаат карактеристика да влегуваат во постојани неволји. Најчесто ги наоѓаме со исекотини, со модринки, со гребнатинки. И овие деца често пати во нивните очи го гледаме сјајот на пакост. И доколку е така, можно е да имате дете хиперактивен истражувач. Доколку таа им објасна на родителите, се обидувате ваквите деца да ги ограничувате и да ги контролирате, и како за вас тие може да представат ноќна мора. Зошто? Затоа што колку повеќе сака родителот овие деца да ги стави во калап, толку повеќе овие деца влегуваат во една состојба без контрола и се многу раздразливи. И ова се деца кои што имаат постојана потреба од едно креативно движење, испитувајќи си ги своите собствени светови. Меѓутоа, токму поради тоа тие се често етикетирани од страна на своите родители како лоши, од наставниците, од учителите, од средината, без да има некоја поголема причина, освен што овие деца се во својата суштина, тие се многу поактивни во своето тело и во својот ум. И најчесто овие деца им е диагностицирано со дефицит од внимание или пак со некое девијантно расстройство кое што ги прави да бидат уште поневредни да се чувствуваат во својата собствена суштина. Меѓутоа, вистината е дека овие деца се само различни. Тие не можат да напредуваат во конвенционалните стандарди на дадените системи, на дадените општества. И во суштина овие деца имаат многу немирен дух, значи тие се немирни деца, се со многу повесен темперамент и токму поради тоа тие треба да биде испочитувана нивната ова нивна суштина, нивниот страстен дух, наместо тие да бидат постојано понижени, да бидат постојано засрамени. И Шефали во својата книга пишува додека родители ја читате оваа книга, јас се обложувам дека голем број од вас сега, кога се подсетуваат на своето детство, често велат: да, јас бев тој немирниот, да, јас бев тој бесниот, ама тие се обидува постојано да ме скротат. Меѓутоа, ако навистина ние како родители сме искрени со себе, сите ќе кажеме дека барем во голем дел од нас, ние
имаме една нескротлива природа, една немирна енергија, една дива енергија, меѓутоа оваа енергија, додека сме биле мали, ние само сме ја закопале, бидејќи сме гледале што се случува со другите, со немирните диви деца. Значи, од третманот што го добивале овие деца, додека сме биле ние мали, сме научиле дека да се биде див, да се биде немирен, всушност значи да се биде во неволја. И токму поради тоа на овие деца навистина им се потребни родители кои што ќе ги разбираат, кои што ќе ги почитуваат за тој свој неконвенционален немирен дух. И нив му се потребни, Шефали пишува во книгата, дека им се потребни родители кои што ќе им се восхитуваат за тие нивни карактеристики, за тој нивен авантуристички дух, за тој нивен за таа нивна авантуристичка природа, а не родители кои што ќе се срамат поради тоа. И родителите кои што се премногу конвенционални, тие можат да се чувствуваат дека се премногу загрозени од своите деца и поради тоа тие најчесто ваквите родители бараат да ги контролираат премногу своите деца или пак родителите можат да се плашат од оваа во наводници преголема енергија кај своите деца и токму поради тоа да бараат целосно да се повлечат. Меѓутоа, како што вели Шефали, се зависи тоа како родителот го перцепира своето дете, дали го перцепира низ очите на безвредност, на преку деградирање или пак го перцепира низ едни очи со огромна восхит, со огромно почитување. И сето тоа пред се ќе зависи од начинот на кој што и самиот родител бил условен во своето собствено детство. Меѓутоа, токму поради тоа таа вели на овие деца очајно му се потребни родители кои што нема да ги затвораат, нема да ги ограничуваат според стандардите на постојните општествени структури, според постојните традиционални структури. И овие деца, зошто? Затоа што тие единствено можат да напредуваат во простор на една широка отвореност и слобода и на една во простор на експериментирање, а инаку тие итекако се чувствуваат задушено во конвенционални живеалиште. И ако слободата на овие деца доброволно не им е дадена, тие итекако се борат за неа, дури и стануваат агресивни со физичка пресметка. И оваа природна потреба на овие деца, значи пак Шефали подвлекува дека ова е природна потреба на овие деца за слобода, може да внеси проблеми кај овие деца на училиште или пак подоцна со законот, но решението кое е? Решението е за овие деца е да имаат родители кои што длабоко ќе ги ценат, длабоко ќе ги разбираат од една страна, но од друга страна истовремено ќе им помагаат да можат да управуваат со нивната немирна енергија, со нивната дива енергија на еден конструктивен начин. Значи, овие деца најдобро напредуваат во еден простор на автономија и во еден простор на само насочување. И нивните родители особено треба да им даваат огромно количество на доверба кон нив, за да можат тие да си расудат на начин на кој што е за нив својствен, според нивната суштина. И ако овие деца се чувствуваат премногу контролирани, премногу управувани, или ќе венеат, или пак тие ќе израснат во едни големи бунтовници, постојано ќе протестираат. И доколку таа вели имате вакво дете, можно е да имате страв како родители, да бидете исплашени дека од општеството дека ќе биде отфрлено и дека никогаш во својот живот нема да го најде исправниот пат, нормалниот пат на живот. И од стравот вие да го означувате како лошо, како запоставено
И меѓутоа таа вели вистината, родители, е дека вашето дете не е ниту едно од ова, ниту едното, ниту другото. Туку тоа е дете кое што само се разликува од стандардните деца, од просечното, конвенционално дете. Затоа што овие деца се размислуваат и се однесуваат на сосема поинаков начин. И нив поради тоа им е потребен поинаков пристап од стандардниот конвенционален начин на родителствување. Прифаќањето на вашето дете дека не е во рамките на стандардните деца и како може за овие родители да предизвикува една огорченост, едно неверување, на потполно разочарување. Меѓутоа таа вели родители, ова е вистината која што јас ќе ви ја кажам за вашето дете, која што ја носи оваа суштина и која што може и како да ви олесни. Првата работа е дека вашето дете апсолутно е во ред, онакво како што е. Само што дадените постоечки општества за овие деца се претесни. Кога општествата би биле пофлуидни, поекспанзивни и како ќе можат да го прифатат вашето дете без тоа да се чувствува дека е чудно, без тоа да се чувствува дека е неприфатено од околината. И токму поради тоа таа вели дека најдобар пристап е да запамтите, драги родители, дека вашето дете не е абнормално. Ова дете е едноставно поголемо од животот, затоа што него му е потребно едно безусловно прифаќање од ваша страна, за да може тоа да се прифати самото во овој свет, каде што често пати ќе бара да го избегнува. И токму поради тоа ова шефали, за да им помогне на родителите, за да ја спознаат суштината на своето дете, дава една комуникација и јас ќе ви ја прочитам комуникацијата која што е насочена кон овие деца. Да ја слушнеме. Ти си како сонцето, која експлодира со сила и енергија. Ти си исполнет со креативност и авантура. Ти си истражувач по природа. Ти си различен од голем број на деца. И ова те прави оригинален и уникатен. Нема од што да се срамиш или да си загрижен и тажен за тоа. Да бидеш различен е прекрасно. Светот некогаш ќе те направи да се чувствуваш дека си лош, но ние нема да им дозволиме. Светот се плаши од луѓе како тебе, кои мислат надвор од кутијата, и тие ќе се обидуваат да те врамат и пикнат во една кутија. Треба да си веруваш на себе си, за она кој си ти. Те гледам и ти се восхитувам за твојата креативност и за твојата имагинација. Твоите различни начини на размислување и постоење се твоите супермоќи. Тие се твојата суперсила и ќе ти помогнат да оствариш неверојатни работи во твојот живот. Да најдеме начин како ти да се чувствуваш почитуван и безбеден за она што си ти. Кога ние преку еден ваков нежен пристап им говориме на децата, ние можеме и како да ги испочитуваме за нивната различитост од една страна, а од друга страна да им помогнеме и тие да можат оваа различитост да си ја претворат во своја суперсила, во своја велесила, учејќи ги и современо дека и како тие се способни, дека и како го имаат тој капацитет кој што ќе им овозможи да можат да си ги најдат своите собствени ресурси, своите собствени решенија, својата собствена сила и на крајот да си дојдат до својата собствена вистина. Драги мои, тоа би било се за ова видео. Имајте убав ден, се гледаме.